Здраво, ова е 334-то издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Kinds of Kindness од Јоргос Лантимос, во кој станува збор за триптих составен од три приказни, во кој во првата еден маж се обидува да излезе од кругот на предодреденоста и да преземе контрола врз собствените животни одлуки со слободна волја. Во втората станува збор за полицаец кој се сомнева дека неговата сопруга која исчезнува на море и се враќа не е истиот човек, а во последната приказна гледаме потрага по жена со специјална способност за реанимирање на човечки тела, која треба да биде пророк на култот на солзите. Лантимос во секој филм се обидува да ги предизвика границите на нормативите на драматуршката поставеност на ликовите и нивното однесување и некогаш е повеќе, а некогаш помалку успешен во тоа. Последното нешто што би посакал е да му стане удобно во формулата и да го репризира Poor Things или кој да е предходен негов филм, па затоа го крши калапот и на структурално рамниште, каде решава да направи омнибус од речиси едночасовни сегменти, што исто така е атипична практика. Секако дека гледачот ќе биде љубопитен да ги најде потребните елипси кои на тематско рамниште проникнуваат низ трите сегменти, иако не е должен да ја бара нитката на заемништвото, таму кај што режисерот можеби и не сака да ја има. Ако веќе проектираме, тогаш потребата за преземање контрола врз свој и тој живот може да се вброи како еден од обединувачките фактори на несреќните ликови. Таков е случајот со сопругот, кој е под ригорозна контрола од неговиот предпоставен, восприемена како норматив. Така, телото на исчезнатата сопруга можеби не е под незина контрола, што му покажува симптоми на несвојствено за неа однесување, додека сопругот ја губи довербата во незиното кажание, и во третата е големата идеја за контрола над смртта, способност која им следува на малкумина, и штом се прекрши кодексот на однесување на култот, тој има контролата да ги протера поданиците кои биле нечестиви. Режисерот доаѓа до една предумисла во филмот, во кој идентичен пар на актери ќе се појавуваат во носечките улоги на филмот, меѓутоа ќе глумат сосема поразлични улоги, не баре се реинкарнирани во други тела, но актерската екипа останува горе-долу иста. Джеси Племенс еднаш е подчинетиот работник, па сопруг со сомнежи, па помошник во потрагата. Додека пак Ема Стоун е покорна сопруга, исчезната жена и предводничка во потрагата. Вилјам Дефо потребно е само да се појави во кадар и веднаш ќе се гледате дека е подвижна авангарда. Маргарет Куели веќе стана првотимец во филмовите на Лантимос, а новодојдена е Хантер Шефер, која беше воведена во филмот на Лантимос во последната приказна. Можеби нема некое подлабоко значење, меѓутоа косата на Джеси се намалува како прогресираат сегментите со секое негово појавување во наредните, наспроти зголемување на присуството и уделот во приказните од неговата колешка Ема Стоун, која дури во последниот сегмент доживеа да глуми лик кој го носи името по кое е крстена – Емили. Лантимос не би бил модернизатор на грчкиот Weird Bran, доколку нема по некоја шокантна сцена, која ќе стрчи во секоја вињета, со цел да го привлече вниманието на гледачот и го шокира, за да осознае дека во светот не важат правилата од реалноста надвор од него, најчесто соголувањето ја има таа намена, како што е соголениот Дефо, оргијата на брачните парови и латентниот канибализам. Доволно е да се запрашате дали на вистина сте биле сведоци на виденото, за да го изредувате провокаторот Лантимос. Иако во секој од сегментите актерите во главните улоги имаат различни роли, само еден од актерската екипа ја има истата улога. Станува збор за Јоргос Стефанакос, на кој ќе се присетите од Poor Things, што го погледнете, кој го глуми ликот РМФ, според кој е насловен секој од сегментите, кој извршува одредена функција која е потполно беззначајна во чинодејствието или можеби не е, штом секој сегмент е именуван според баналното дејствие кое го изведува. Се разбира дека Лантимос нема да дозволи да дознаеме кој е тој лик, ниту што значи кретенката на името, ниту пак зошто е тој константата во триптихот, така што оваа особина ќе ја препишам на својството на Лантимос да се трола со гледачот. Во секој случај ме радува што се наврати Лантимос на соработката со сценаристот Ефтимис Филипоу, со кој ги има снимено неговите најквалитетни филмови, заклучно со Нимиц, па
Затоа филмот е поблизок до делата од грчкиот Виерт Бран, но снимени се со помош на смели актери од Холивуд кои не се плашат да ги исфрлат нивните инхибиции надвор од телата и да бидат во служба на филмот, а не на нивната суета, сомневајќи се во секоја одлука на режисерот и најмногу во себе. Ликовите за мене се синтетизирани емоционални вртлози кои не ја чувствуваат потребата да ве заведат за да ви бидат допадливи. Напротив, тие ја слават човечката фаличност, зависност еден од друг и јалова потреба од припаѓање во заедницата, од кои може многу да научиме. Дека се предвидливи филмовите не се, и тоа е уште една убава карактеристика да го замелуши гледачот. Како љубител на жанровските филмови, секогаш ме радува кога Лантимос ќе одлучи да кокетира со морбидните елементи на црниот хумор, зачинети со стравични призори од хорор провениенција, а при тоа на своевиден начин да остави силни траги на социокоментар за денешницата во која живееме и заемните односи во кои се впрегнуваме и искористуваме. Секој од ликовите бара нешто и кои сме ние да го негираме тоа. Од Хегеловата подреденост и надреденост на доделените улоги во општеството преку повратништвото на двојникот, односно премисата поблиско до Invasion of the Body Snatchers и Pet Sematary, до култизам, кој е доста мицомаровски, може да се впрегнат паралели со бројни модерни достигнувања кои се сродни на тематско рамниште, но ниту еден не ги ставил сите овие проблематики на работно место, брак и религиозна заедница на едно место и го оставил гледачот во небрано да му ја мисли каде по погледнатото. Еднаш годишно да снима вакви надреални и обскурни филмови, ќе се избори да го балансира апсурдот на постоењето самиот режисер. За филмовите на Лантимос имам говорено на долго и на широко кога сум ги рецензирал во видеологија, започнувајќи од првиот филм во емисијата Killing of a Sacred Deer, па потоа The Favorite и Poor Things, а по Kinds of Kindness запознаен сум за шпекулации за 3 проекти на кои Лантимос го има фрлено окото, односно во едниот од нив повратници ќе видат Ема Стоун и Джеси Племенс, глумејќи ликови обседнати со теории на заговор кои ќе киднапираат една директорка на корпорација сметајќи дека е вонземјанка со намера да ја уништи земјата, напишано од Уил Трейси, потоа адаптацијата на готскиот вестерн The Hawkline Monster, во кој Лантимос ќе соработува со Тони Макнамара за двајцата пиштолџи и малолетната девојка да го протераат чудовиштето од куќата на господицата Hawkline, а третиот е комедијата My Year of Rest and Relaxation, во кој на млада девојка на која е издосаден животот ќе одлучи со помош на пилули да ја преспие годината, па да се надеваме дека секој од нив ќе најде време, место и пари да ги реализира, со оглед на тоа што неговиот последен филм ги чинеше 20th Century Studio само $15 милиони, што и не е некој ризик за нив, затоа што веќе ги врати парите од киноблагајните. Композиторот на Poor Things, Джерскин Фендикс, секако дека ќе цели на достигнување на атоналноста со помош на пијаното, каде нанизот на ноти има за цел да го дестабилизира погледнатото и засили очудувањето, кое придонесува да почувствувате дека нешто не е таму кај што му е местото во филмот. Хоровите имаат прогонувачка димензија. Никогаш не е на одмет да се занемарат најавите на продукциите на звучно рамниште и се слушне Sweet Dreams од Eurythmics. Маргарет Квали ја обработува How Deep Is Your Love, а ни на крајна памет не ми беше дека ќе ја слушнам Rainbow in the Dark од великанот Дио, ама сум му многу благодарен на режисерот што ја искористил во правото место. А Кобра ја впрегнува корелацијата со денешницата, а Джерскин има дури едно Ник Кейвовско опевање на Кралот Лир на една демо верзија на саундтракот. Миленикот на оваа емисија, директор на фотографија Роби Рајан, е задолжен за кадрирање на трите сегменти, кој откако ги сними балските периодични филмови на Лантимос, беше фрлен во бизарниот свет на филмовите, кои се стилски посродни со Омнибусот, каде треба да ги врами ликовите во кадри на неименуваното крајбрежно градче, но има доволно слобода да си поигра со силување на симетријата и играње со негативниот простор и коси агли, за да го надополни страниот поглед на необичната интима. Монтажата е препуштена на Јоргос Мавропсаридис, долгогодишниот сечач и лепач на творбите на Лантимос, кој многу добро знае каква ќе биде потрагата по злокобниот тон на делото на режисерот, кој ќе мора да профитира од штуроста и неудобноста во секој кадар, но исто така самиот ќе заглави во ќорсокак затоа што потребно е време за да се постави наративната подлога, што е причинител за губитокот на делотворноста на творбата.
Именно, сегментите се предолги, има излишно 15-минутно разликување во секој од нив, кое да беше иземено, ќе гледавме пососредоточени целини, кои точно е дека ќе оставеа можеби повеќе прашалници во воздухот по гледањето, но барем нема да го истегнат трпението на гледачот до немајкаде. Во омнибуси секојаш има сегменти кои ќе ви бидат поомилени, а јас мислам дека има градација во квалитетот од една во друга и навикнувањето на јазикот на очудувањето која ескалира во третата приказна. Премиерата ја имаше на Канскиот филмски фестивал, каде Джеси Племенс беше награден со Палма за најдобар актер, а потоа се прикажа на фестивалите во Сиднеј, Брисел, Карлови Вари, дистрибуиран на страна на Searchlight и на Film 4 и заврши на стриминг платформата на Hulu. Филмски триптих кој одразува неповолен заемен однос, кој го воспоставуваат ликови кои не може да се ослободат од прангиите на преодреденоста, ниту пак да имаат доверба во партнерот, а најмалку да ја совладаат смртта и останат доследни на обидувањата. Американци може да глумат во филм Бегалец од грчкиот чуден бран, се што треба да направат е да ја доловат неудобноста во сопственото тело и да го убедат гледачот да ја почувствува на својата кожа како гест на добрина. Само тоа. Ако морам да го евалуирам, тогаш Kinds of Kindness од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 334-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Последете и поснатите рецензии на виртуелната полица. И благодарам за вниманието. Поздрав!